Добро е, бевме во селото Гивидов, бевме прво во голема речица, таму има доста шети. Да, Бог здраве. А сега тука дојдовме. Хвала ви многу до Господ премиер. Са вели ке дојде дополнителна помош. Хвала ви многу. Но жртвите се најлошата работа. Човечките жртви. Отиди. Една девојка, 13 години, 14, еден стар. 82 години, комши били и моите деца два. Татко на два деца што купило. Вие сте татко? Ево, да, татко. Имете сошество. Бог да ги пости. Ево, татко, ја сум дедо. Вие сте дедото? Да. Го нема не смеја. Се што е во наша мот, како влада, веќе ја преземе. И во Речица, каде што бе сега вечера, бе ја во болницата, таа исто е поплавена болницата, го посетих еден од повредените што е таму, и дојде овде се. Овде е катастрофа. Много, много лошо. Ви има најдено голема несакрија. Се што можеме да помогнеме, ќе помогнеме. Ни кажа увјето што беа сега со мене, дека во текот на ногта нема што многу да се направи. Не може се поправи струја и многу малку работи може да се направат, но за неколку часа ќе се разделе. Ќе пратиме екипи максимално да помогнат. Колку не се пријавија повредени до сега? Па сега има повредени така со охота, едно со ногата, мислим, ама мртви има некој запри. Има, има, да. Да, едно девојче не е најдено. Сабајле, штом се раздени, ќе дојдат екипи на Евана да работат. Тоа е организирано и веднаш ќе дојде и поголема механизација. Ајде иншала да биде така. Да се е мобилизирано, се што може да се направи од страна на држава, на општина. Ние сме сите во контакти со сите функционери. Сите сме искоординирани да помогнеме што можеме повеќе. Сабајлето ќе стигне сите тие што мора денски да работат. Вие самите дојде овде. Сабајле имаме имаме договорено и воредна седница за да се пратат екипи за посенка на штети, да се даде помош, но сабајле рано ќе стигне она помош што може да го расчисти патот. Струја, вода. Струја, вода и лекови, некои лекари цистерни. Лекови може и нокеска да стигнат. Само има ли некој што ќе ни каже кои лекови ви треба? Санитарна екипа ќе треба тука да биде. Нема дојде на брза помош до сега. Има, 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 има,